сме на Телма. Продолжуваме со еден приубав разговор кој што некако идве чекав денеска да го реализираме. Јулија Кастелучи, може би со оглед на тоа што веќе година и пол е во Македонија, сигурно може би сте ја забележале по централното градско подрачје со незиниот познат микрофон. Баш ми е жал што сега не ми го донесе, Јулија. Мора и он да одмори малце. А мора, да. Да, сега. Много речи работа... дека е уморен и јас морам да испочитувам тоа дека мој микрофон е уморен. Инако станува збор за една дама која што има, не знам, ќе те прашам дали се чувствуваш како турист во нашата земја, со оглед на тоа што денеска е светскиот ден на туризмот, меѓутоа имаш потекло и од Македонија, да, тоа го знам. Прво ќе ти посакам добре ми дојде, а мислам дека многу теми ќе одговориме и отвориме во продолжение. Фала, добро. И на тоа прашање, дали се осекам као турист? Да, на планета Земја се осекам као турист, да не во Македонија. Така што, добро прашање за овој ден. Не знаев дека е денеска ден, светски ден на туризмот. Така да, јас се чувствам као турист на ова планета Земја. Каде се македонските корени во Македонија? Македонските корени се во Радовиш, поточно во... селото на мој дедо, значи јас имам семка македонска, она е од Воиславци. То село и Радовиш толку го сакам, зашто таму поминавме многу убави моменти кога бевме деца. На летове носеа? Да, или... на лето така, и така пејзажите, звуците, миризбите, то све оставило голема трага и импресија во мене и повторно секогаш се враќам тука некако у Македонија, зашто та семка стварно ме влече на ова тло и некако Македонија си ја доживувам као мојата мајка. Тука сум као во преградка на мојата мајка, некако топла, убава атмосфера. Ама веќе во петок се враќаш во Белград. Па да, така, таму живееш, пред малку ми откри, потекнуваш од уметничко семејство. Да. Како ми рече, уметничкото млеко, уште рано-рано сте го почнале да го дегустирате твојата сестра, твојот брат и така натаму. Меѓутоа, можеби ќе отвориме и за тоа малку муабет, но што те донесе во Скопје и во Македонија, затоа што веќе година и пол си тука? Да. Тука твореше, тука судбина. Добро. Тука извинете, от режија на, ако може гостинката да ги промени на очелите. Да, ова е Bright Future, а сега идеме на Light Future. Вие нешто сте се договарале. Сега идеме на Light Future. Ајде. Ова е цвик за Bright Future, ова е за Light. Да видиме. Може. Да ти ги видиме очите, Јулија. Наставljamo dalje. Da, uf, mi izvedi od pamet, Tomčem. Ovo je bio instant... Ovo je bio instant performance. Кажи ми, што те донесе во Македонија и година и пол си тука и веќе така во петок? Ти веќе последниве денови, чао, чао, кажуваше на Скопје, на многу локации, меѓутоа да, конечно петок веќе заминуваш. Да, што ме донесе, тоа е малце подолга тема, немаме толку време, ама стварно судбина ме донесе тука и среќна сум дека имав таква судбина. Дека судбината ме насочи баш тука да се вратам и тука да живеам и да творам, а сега имам една друга приказна, други работи во животот кои ми се отварат и сега наставам во Белград, таму имам нови ангажмани, така што мислам јас секогаш ќе се враќам во Македонија зашто Македонија има посебно место во моето срце и што ти остави најголем впечаток од дружењето со луѓето тука во Македонија изминатиот период? Затоа што многу случајни минувачи, па дури и таксистот утре кој што те носеше во Телма, успеа да го интервјуираш на твој начин. Го споменавме тој златниот микрофон кој што многу турбо работеше изминатиот период, па сега малку одмара. Да. Меѓутоа, генерално, какви впечатоци носиш од луѓето тука? Па тоа е главно, тоа е та топлина, тој хумор, та спонтаност, ама топла атмосфера и топлите луѓе, ми се некако тој главен впечаток, не? И затоа некако стварно тука ми е, тоа ми е и материјал за работа. Многу ме инспирираат луѓето, менталитетот и она како што се однесуваат, начинот кој размислуваат, една цела палета на менталитетот кој владае тука, мене ми е материјал за работа. Може одреже да не ги пуштат и инсертите, видеата. Често луѓето има можност да те гледаат на интересни и специфични места во Скопје.
со интересни и специфични перформанси кои што не може да не бидат забележани. Дури и вака требаше да утрово да не да не го отвориш разговорот со оваа твоја позната фолија. Ja, што перформанс е ова, Јулија? Ова е ова баш сега што оди е, јас бев гостинка кај Констракта на нејзин концерт, она ме покани као нејзина гостинка, као шаманка. Пошто ова беше пред да почне да пее песна «Неам шамана» и кога разговаравме што и како да направиме, пошто Констракт и јас се знаеме уште порано, правевме еден заеднички проект. И она прати исто следи она што јас го правам, мојата уметност и беше на мој перформанс хоризонтала и после тоа се договоривме да направиме еден исто перформанс на нејзин концерт и ето тоа да, тоа беше. Во Скопје. Да, ова е сонична, јас настапувам како сонична скулптура. Ова ми е униформа и така овде бев сонична скулптура, пократна сонична скулптура. Која што еве тука баш. Не знам дали се слуша. Се слуша како не? Тој идемо да закјутири. Јапанско спованка што јас ја пеам и замолив публика, имам еден интро кога ја молим публика да затвори очи, да легне и да се покрие. И успеа тоа да праве? Па наравно дека не. Многу интересен перформанс. Изминативе денови, барам оние кои што те следат по социјалните мрежи, многу поактивна си на Инстаграм би да, Инстаграм, да. Има можност да видат дека се збогуваш со Скопје. Како реагираат луѓето кои што те гледаат? Затоа што те гледав, мафташе на Камени мост, мафташе во Добар Мало. На Александар Македонски, да. На Филип, со сите се опроцива нака. Со сите? Да, со сите. Мислам, добро, не стигнаме баш со сите, ама со оние главни. Мислам, Александар Македонски и со Филип морав да се збогувам. И онака они беа така и помеѓу. А што беше прашање, дали? Уф. И јас заборавив. Како реагираа случајните минувачи? Затоа што, да, те гледа, нели како мафташ, како се чувствуваш? Па ништо мислат дека сум излезена од некаде. Мислам, поотбуна не знаат контекст, ама луѓето што ме следат на Инстаграм, на тој мој... Ја знаат приказната. Да, на мој, ја имам приватен музеј. Имам јас и уште после, поред приватен музеј, имам и на своја приватна банка. Spiritual Dollars Bank, тоа е духовни долари. Мислам дека е тука. Па и на таксистот утрово видов си му споделила. Да, па јас пробувам тава, да, еве, чекај, режија, ве молам. Сега ќе ти само биди не фиксна. Еве, ова е, драги гледачи, ова е Spiritual Dollars Bank, значи ова е духовна картичка на која имам милијарда духовни долари и ги обогатувам луѓето со ова картичка. Можете да станете член и корисник на ова банка. Слободно пишете ми на дигитален мој музеј, онлайн музеј, дигитална имовина. И ова служи, стварно, јас дојдов на таа идеја зашто, иношка, мислам, многу пати, како слободен уметник немаш пари. Да јадеш. На тоа често се случува? Па често се случува, али мене тогаш? Па еве имам духовно богатство. Затоа си смислив духовна картичка и пробувам на секаде по Веро, Тинекс, Кам, Дем. Јас пробувам, али ова уште немат не примат ова валута. Во Македонија, а и во други земји. Али за едно 100 години сум сигурна дека ова ќе биде нова валута. Дека сите ке кога ке нема да бидам жива. Да. Јулија, утрово ете баш кога доаѓаше на Кетилма, го проследив твојот разговор со таксистот. Му велиш, јас сум алхимичарка, јас го правам лошиот ден, го претворам во добар. Да, обичен ден, претварам во убав ден. Па така е, тоа е алхемиски процес. И јас се родив со таква дарба и му го направили денот на таксистот денес. Па он вика дека кога влегов во такси дека донесе една нова енергија, да, нешто позитивни мисли, позитивна енергија. И јас го прашував како тоа, како ви то го почувствувавте, он рече дека тоа се осеки, тоа стварно енергија, али и луѓето тоа е респонс, гледат она, на пример
тој човек исто, стварно беше многу и он позитивен, така што тоа е една рефлексија. Како зрачиш, така привлекуваш. Да, оно што зрачиш, тоа и привлачиш. Така, да. Јулија Кастелучи, и тој те праша, и многу други, веројатно, ки им го задржи вниманието твоето презиме. Да. Велиш брак кој што траеше 7 минути, да. Ама си го задржа презимето. Ајде, раскажи малку за тоа. Да, тоа беше концептуален брак. Само заради презимето направен, па, така? Да, мислам, не само поради презимето, пошто Ромео Кастелучи е еден од моите омилени театарски режисери од Италија. И јас бев заљубена во него 3,5 дена. Може и подолго. Стварно, сум голем фан на неговата уметност, затоа што е, он владае со естетика, навистина. И бевме, тогаш кога живеев во Лјубљана, со Петра Варли имавме артистички тандем. И ове, пошто јас нели се викам Јулија, стварно тоа е моје презиме, пардон, име, а он се вика Ромео. И пошто јас нели бев заљубена во него и бевме во Чивидаде ди Фриули, град во Италија, каде што беше премиера на неговата представа, и јас го сретнав и му кажав: Ромео, I'm real Julieta, and he said, I'm real Romeo, so let's get married. Јас бев исто во таа фолија и Петра исто беше. И пошто неговите представи во главном се одржуваат во цркви, тоа беше стварно пред цркви. Ние имавме, значи, видео и фото сешн како, нели, правевме перформанс Ромео и Јулија се омажија и тоа стварно траеше негде 7 минути, 8, така нешто. Ама ти вистински си го смени презимето? Да, јас вистински. Полична карта? Да, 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 под побарав таму, нели, во МВР, имаш право да менуваш презиме и пошто моето презиме предходно ми беше више досадно, онака Ѓорѓевиќ, беше 30 години, па решив да си го сменам и презимето и кармата, а и кажуваат во театарскиот свет, кога си Кастелучи, одма идеш преко реда. Така што сега Кастелучи ќе ти донесе во иднина, односно таа нова карма и нова енергија која што ја носиш, да. Верувам дека ќе ти отвори многу нови врати и прозори и во, зборувам во твоето творештво. Прашањето ми е што е следно на твојата агенда. Следно не смеам да откривам, а тоа ќе се случува во Белград, уште све тајновито, ама ќе биде исто едно исто звучен перформанс, пошто сега повеќе, пошто јас се бавам и со визуална и со звучна уметност, пошто моето имам потреба да се изразувам и сонично, звучно и визуелно. Сега е повеќе одам на кај визуелно, на кај соничната уметност, така што тоа е еден ќе биде интересен проект, али тоа не го кажав дека за публиката, некога ме прашувате како реагират, дека мојата публика не се само луѓе, туку живи и неживи. Имам две едици, значи за живи, за животни, за билки, за бандери, за празни столици, значи све што ме обкружува, сватив дека е мојата публика. А за неживи имав едиција каде што правев опела као ламентација за мртви риби во рибарница, за мртви животни во месара и така натака, пошто сватив дека и нив треба да им се одаде некаква почит, пошто дале живот за некој да биде, да се нахрани. Така што јас направив концепт таков да мојата публика е жива и нежива. Само да споменеме пред крајот дека во неколку локали во Скопје, не мора да ги споменуваме со име заради адвертајзинг, остави твои дела. Да. Кои што веројатно ќе бидат таму за секогаш и па додека тие дела се на тивка аукција, некои се продадени поголем дел од нив, да, али тоа сакав да оставам пошто тој перформанс беше нели опроштен перформанс низ Дебар Мало, каде што јас се движев постојано и тоа е мое некое двориште, а не? И тоа беше као таа магистрала Орце Николови, јас нонстоп на точак се движев. Тоа ми беше стварно као мој, мислам, градот ми е музеј, јас така си го чувствувам и така и се однесував и правев перформанс и разни други интервенции во просторот, инсталации и така натака. И овој решив да оставам еден звучна трага и тргнав од кружен тек на Орце Николов, па се движев по локали кај што многу време сум поминала во последниот период и оставив по едно визуално дело, значи беше концепт аудитивно дело и визуално. Звук остана во просторот и е нематериален, а визуалниот дел остана као видлива форма, не, која може да беше на тивка аукција.
тие дела и исто беше многу интересно тоа, најголем интерес и многу луѓе се јавуваат за имав едно дело изложено ремек дело со криза на идентитет. И ремек дело и демек дело, тоа се као близнаци. И најпопуларната едиција што ја направив беше за едиција на слики за сечи дом. Таа една што беше изложена е слика за во спална соба, али за луѓе што спијат во дневна. Да, тоа ми остави впечаток. Мислам дека многумина се пронајдоа. Да, многумина ми пиша и после тоа ја направив друга слика каде што пишуваше пола град спие во дневна. Да, за жал. Па за жал и за, или за среќа, не знаеме, тоа оставаме на... Да, навигуваме во семейните односи. Да, во интима. Јулија, ти благодарам многу. Мислам дека можеме да зборуваме многу. Да, може. Ама за жал ограничени сме. Да. Спомена дека си се движала на велосипед низ Скопје. Да. Како ќе се движиш низ Белград? Тоа е невозможно со велосипед таму. Не знам, ќе смислам нешто, морам да смислам некој начин. Електрични видови. Ма каков електрични? Не. Сакам, мислам, ќе направам нешто, ќе смислам уште, имам толку други работи што не можам да стигнам, али овој точак тука ќе си го однесам таму, тоа сигурно. Мислам, јас сум стварно сум, тоа не е точак, тоа е кочија. Мислам, моја кочија кај што ме носи од место до место и стварно стига многу брзо на секаде и zero waste. Ти благодарам многу за ова убаво интервју. Ти посакувам многу успех и понатака. И сега со ова денешно време и технологија да се слушнеме од Белград, да те следиме и таму. Да, може, лайв стриминг. Ето така. Океј, хвала.